Тетовските градинки нема потреба да функционираат и во сабота. Уште во 2010 година од Министерството за труд и социјална политика испратени се анкетни листови до градинките, кои ги пополнуваат родителите. Според Рамие Даути, директорката на градинките Младост, засега родителите не бараат децата да се згрижуваат и во сабота. Најавуваат спроведување на анкети и во текот на учебната година. Ја одржавме таа анкета со родителите и свите податоци ни прикажаа дека нема потреба во Тетово да се работа и во сабота, а исто така и во свите објекти да се работа со втора смена. Така што годинава повторно го започнавме тој проблем и почнавме разговори и консултации со општина Тетово, каде што во текот са разгледувањата, мислиме да повторно да се анкетираат родителите, повторно да се бара нивното мислење и ако има потреба, значи, рачунам дека ќе им излеземо на сусрет на свите родители кои би имале таква потреба. Би виделе како ќе ги ангажираме тие вработени, кој ќе ги плаќа, како ќе ги плаќаме, од све тоа кога ќе имаме конечно. Градинките во Тетово успешно ја започнаа новата учебна година. Располагаат со доволно простор, а згрижени се и децата кои беа на листи на чекање. Подготвени се и за новата грејна сезона. За нашата институција, по ова што гледаме, не бил голем проблем бројот на децата, бидејќи децата се запишуваат, но не се редовни. Секојдневно се контролираат дали во групите имаме поголем број на деца од капацитетот и испаѓа дека нема поголем број и така се повикуваат родителите, тие што останале на листа на чекање. Значи, немаме веќе, многу е мал бројот кои останале да се повикаат. Бидејќи градинките не се како училиштата, се запишало и детето редовно си поаѓа во градинка. Имаме отстапи каде што родителите мислат дека понатаму би го згрижиле, дали меѓувреме им испаднало дека не сакале, немале толку голема потреба да биде детето во градинка и така што ни се снаоѓаме како институција и свите деца се примаат. Подготвена е институцијата за греење, подготвени се и свите други потребни работи што би требало за зимскиот период, така што рачунаме да немаме никакви проблеми. Моментално во сите објекти од градинките Младост згрижени се околу 600 деца. Во текот на летото, во рамките на проектот Форум на заедницата, се вршеше и реконструкција на градинката лоцирана на спортскиот центар во Тетово.